Министерството за здравство веќе ги има завршено сите процедури за враќање на работа на најголемиот дел од договорците, чиј број на ниво на држава изнесува околу 1180 луѓе, и е само прашање на денови кога тие ќе добијат и решенија. Сега на потек се останатите министерства кои треба да ги дадат согласностите за нивните вработувања, порача денеска од Прилеп министерот за здравство Арбен Таравари. Од здравство тоа е потпишано од понеделник. Се надевам дека и од финансии ќе се потпише што поскоро, така да ја гарантирам дека не дека ќе им се продолжат договорите, туку овие ќе земаат и решенија. Меѓутоа, по новите систематизации, поради приватните специјализанти, кои што се 300 во првата половина на оваа година и уште 300 во втората половина на 2025, ни требаше нови систематизации и директорите нормално сега ќе отвараат конкурс и јас се надевам дека идната недела овој грч ќе биде решен. Во меѓувреме, во некои од македонските болници веќе започнале да се враќаат лекари специјалисти кои досега работеле во западните земји. Еден од нив е и младиот хирург Златко Јаков, кој после 11 години работа во Германија веќе работи на хирургија во Прилепската болница. Министерот Таравари уверува дека ваквиот интерес постои и кај други лекари и за во други болници во државава. Јас помагам на ова одделение веќе два и пол месеци, скоро трет месец на хирургија, со дежурства во моето слободно време, а чекам официјално да бидам преземен и да почнам да работам. Задоволството да се работи со свој народ е првото, стручноста која што се стекнала да се покажи, да се примени и да се сподели со колегите. Парите се доволни, никој не е подобар од нас, мислам, немајте дилема. Веќе имаме најави уште неколку доктори кои што се заинтересирани, се работи за еден ендокринолог од Охрид. Имаше, ако не се лажам, и ортопед кој што сака да се врати од Германија, и инфектолог во Битола кој што сака да се врати. Ова се навистина символични бројки, четири доктори, меѓутоа многу значајни и многу битни за нас, како да некако се враќа надежта, како некако докторите сакаат од странство да се вратат повторно и да допринесат во нивните градови. Таравари објаснува дека оние договорци кои не се покажале како доволно продуктивни, најверојатно нема да бидат вратени на работа, но тоа било неприкосновено право на директорите на болниците. Исто така, по однос на престојните специјализации, Таравари појасни дека за да можат да бидат испратени на специјализација, докторите мора прво да бидат вработени.